Проектот Симбиоза на Државното музичко училиште Илија Николовски Луј од Скопје утре вечер во Домот на млади. Преку обединување на различни јазици и мелодии, овој проект е пример кој го отсликува со животот, но и представува потик кон прифаќање на мултиетнички концепт. Овие ученици се вклучени во еден проект на идеја на двајца професори од истоименото училиште, кој проект се нарекува Симбиоза и кој што обработува песни од сите етнички заедници во Република Македонија, меѓутоа и песни кои што се познати на светско ниво. Истовремено Ангелова ги повика сите креативни луѓе да конкурираат и на конкурсот Младите за Шопов, кој годинава се одржува по вторпат. По повод раѓањето на големиот поет и револуционер Ацо Шопов и по повод денот на градот Свети Никола, би сакала да ги поканам сите веќе да ги подготвува, да се подготвуваат за надпреварот на кој што ќе имаат можност да се представат со свој рецитал или поточно со свој уметнички настап на 19 декември, денот на честувањето на Свети Никола. Конкурсот ќе биде отворен до 15 овој месец, а сите заинтересирани можат да се пријават во општина Штип.